Тијана Јовик и понатаму продолжува да реди успеси. На меѓународниот надпревар за млади изведувачи на класични музички инструменти кој минатиот викенд се одржа во Перник, Република Бугарија, младата и доста талентирана флейтистка во конкуренција со други 17 надпреварувачи сосема заслужена се врати со втората награда. На меѓународниот надпревар во Бугарија во Перник го освои второто место. Тоа беше надпревар на класични инструменти и во мојата категорија имаше 16 учесника. Следниот надпревар е државниот надпревар во Скопје, но ќе има прво општински надпревар, па регионален, па потоа државниот. Во Бугарија се представив со карневалот во Венеција и со соната Атхина. Имаше во мојата категорија 16 учесника од 12 до 14 години. Тијана и понатаму ќе продолжи со напорна работа во подготовка за следниот државен надпревар во Скопје под менторство на Ангелина Катмерова-Алексова.